Добар ден, вие ги гледате вестите во 18, ова се настаните на Денов. По 7 години азил, британската полиција го уапси Джулијан Асанж. Основачот на Викиликс ке чека екстрадиција во САД. Апелација ја објави пресудата за сообраќајната несреќа во која настрада Фросина. Возачот бил млад и неженет. Судството навистина треба да се реформира и да знаеме дека правда ќе има тогаш кога е потребно да има. Пукотници во Скопски аеродром. Армијата застрела човек кој сакал насила да влезе во касарна. Стражарот испукал два предупредувачки куршуми во воздух. Еден глас на диаспората чини 300 евра, пари на граѓаните. Вака е навистина економски неприфатливо. Депониите во Скопје се гледаат од вселената. Локалните власти ветуваат акција. По завршување на акцијата ќе бидат затворени со поцврст ограда. Возачот кој ја прегази студентката Фросина ја признал вината и се покајал. Бил млад, неоженет и неосудуван, на судиите од апелација тоа го земале како олеснителна околност при носењето на одлуката за намалување на неговата затворска казна. Токму ова беше причина за бројни несогласувања и реакции во јавноста, но и кај политичарите. Михајло Видимлиски. Љубиша Видојковиќ признал вина и се покајал, а студентката Фросина Цековска поминувала на црвено. За Скопскиот апелационен суд ова се олеснителните околности поради кои судиите Јани Ниче и Тања Милева му ја намалија затворската казна од законскиот минимум од 4 на 3 години затвор. Апелација во образложението заклучува дека Видојковиќ возил под дејство на алкохол со брзина од 85 км на час, што е поголема од ограничената на булеварот Партизански одреди. Но наспроти отежнувачките околности за намалување на казната, присудни биле олеснувачките. Како олеснувачки околности, судот ги ценеше личните, семејните и материјалните прилики на обвинетиот, фактот дека е неосудуван, неговото коректно однесување во текот на постапката, а особено даденото признание, изразено жалење и каење, а воедно го имаше предвид и придонесот на оштетината, која поминала на пешечки премин на запалено црвено светло. Одлуката предизвика низа реакции во јавност околу казнената политика и пораката што ја испраќаат судовите. Министерот за внатрешни Оливер Спасовски вели, не само ова, туку и други слични пресуди покажуваа дека судството не е реформирано. Судството навистина треба да се реформира и да знаеме дека правда ќе има тогаш кога е потребно да има, тогаш кога некој неправедно се гони дека ќе биде ослободен, тоа го очекуваат сите граѓани и јас очекувам дека во тој дух тие реформи ќе се забрзаат и навистина ќе создадеме систем кој што едноставно ќе му веруваме и кој што ќе не штити сите. Но ова првиот човек на Скопскиот кривичен суд Иван Джолев на брифинг со новинарите денеска рече дека судството е во екот на реформи, но и витинг на судиите нема да му наштети на процесот. Дека се уште не се имплементирани препораките на Приве, а со тоа судскиот систем е се уште далеку од реформата која ќе му овозможи независно функционирање. Смета и поранишната судика во Европскиот суд за човекови права во Страсбур Маргарита Цаца Николовска. Не можеме да бегаме од тоа што одредени судии се однесувале во некое време вака, во некое време обратно. Она што е потребно е треба да се врши евалуација и да се види на кои судии им е местото да останат во судскиот систем, на кои не. Истражувањата на коалицијата Сите за правично судење покажуваат различни казни во случаи со смртни последици минатата 2018. Од околу 50 пресуди, една третина се условни, а само 2 се со казна затвор од 4 години. Семејството на Фросина Цековска е разочарано од одлуката на апелација. Обвинителството како ќе постапи понатаму, ќе одлучи откако ќе ја разгледа пресудата. Ниту денеска нема конкретни информации за напредокот во преговорите меѓу власта и опозицијата околу статусот на специјалното јавно обвинителство и судбината на истрагите отворени по 30 јуни 2017 година. Шведската влада смета дека СЈО треба да биде постојан дел на правниот систем на нашата земја и треба да има проширен мандат за делување. А сличен став има и европратеникот и известувач за Македонија Иво Вајгл.
Шведската влада смета дека специјалното јавно обвинителство треба да биде постојан дел на правниот систем на нашата земја и треба да има проширен мандат за делување како досега и со други случаи на корупција на високо ниво. Ова го кажал амбасадорот на Шведска Мат Стефансон на денешната средба со обвинителката Катица Јанева. Тој е потенцирал важноста од продолжувањето на досегашните истраги, обвиненија и случаи. Со сличен став е и словенечкиот европратеник и известувач за Македонија Иво Вајгл. Тој во интервју за МИА вели дека СЈО треба да се остави да си ја работи работата и сите треба да се заинтересирани да се доведе процесот до крај во нормални услови. Тоа не треба да се гледа како реванш, туку преминување и прифаќање на правната држава и владењето на правото како единствен начин на владење во демократски услови. Премиерот заявили дека продолжуваат преговорите за статусот на СЈО. Бомбите според него не биле предмет на разговори. Сите бомби и во предметите кои што се поднесени може да бидат секако индиции и тие сами по себе како докази не може да обстојат. Мора да има и материјални докази. Така да, она што е важно треба да го знаат граѓаните, а тоа е најважното впрочем, дека предметите се живи, кои што се воделе предистражни и истражни постапки се поднесени обвинение, тие ќе бидат распределени за да можат обвинители и судии да утврдат што тоа постоја докази, што не постоја докази, за да може да бидат процесуирани. Инаку ВМРО-ДПМН не се откажува од барањето да запрат сите истраги и предистраги покренати од СЈО по 30 јуни 2017 година, односно тие бараат да завршат само предметите што се во судска постапка. Председателот на државата има право да донесе аболиција и тоа е факт. Ако биде донесена аболиција, судот тогаш ќе се произнесе и ќе проценува по неа. Ова на брифинг со новинарите го кажа Иван Джолев, председателот на Кривичен суд, и додаде дека не е добро правосудните органи да се произнесуваат однапред по тоа прашање. Ваквиот одговор на Джолев следи откако кабинетот на председателот Ѓорги Иванов пред една недела потврди дека одбраната на осудените од 27 април поднеле барање за аболиција до шефот на државата. Еден глас на диаспората чини 300 евра. Пари на граѓаните. Вака е навистина економски неприфатливо. Оружен инцидент пред касарната Гоце Делчев во Скопје. Едно лице е рането откако се обидело насила да влезе во кругот на касарната, а во него пукал војник откако неколку пати го повикал и го предупредил да застане. Мотивите зошто 40-годишниот маж сакал да влезе во воениот објект ги истражува полицијата и обвинителството. Деталите од Михаела Димовска. Еден од стражарите во касарната Гоце Делчев во Скопски аеродром, постапувајќи според пропишаните процедури, рано изутринава околу 2 часот и 53 минути, спречил обид за насилен влез во кругот на објектот, информираат од Министерството за одбрана. Војникот прво повеќе пати усно го предупредувал лицето, а потоа испукал и два предупредувачки истрели во воздухот, но на трапникот и натаму бил непослушен, при што со еден од истрелите бил погоден во петицата на десната нога. Откако веќе се вербално предупредило, стражарот испукал два предупредувачки куршуми во воздух, но и покрај испукувањето на предупредувачките куршуми, лицето продолжило да се движи кон стражарот. Согласно процедурите, пак ќе напомедам, кон лицето се истрелани уште два куршуми, од кои последниот го има полесно рането во пределот на петата на десната нога. Од Министерството за одбрана информираат дека согласно процедурите на лицето веднаш му била пружена прва помош и бил пренесен во болница, а за тоа биле известени надлежните органи. На местото на настанот по наредба на дежурен јавен обвинител излегле војната полиција и МВР. Извори за Канал 5 велат дека лицето било на возраст од околу 40 на години, но засега не е познато зошто тој сакал да влезе во касарната. Надлежните органи работат на расчистување на случајот. Караваните на председателските кандидати денеска продолжуваат со митинзи и средби со граѓаните. Стево Пендаровски, кој е кандидат за председател на СДСМ и коалицијата, денеска во Кочани присуствуваше на настан со млади, а вечерва ќе се сретне со граѓани на Македонска Каменица, Зрновци и Виница. Неговата против кандидатка од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Гордана Силјановска-Давкова. Попладне ќе ја представи својата програма пред граѓаните на Скопските општини Центар и Киселавода. На 11-тиот ден од кампањата, независниот председателски кандидат Блери Мрека, поддржан од Алијансата за албанците и Движењето Беса,
ќе се сретне со граѓаните на Велес. Гласањето на диаспората ќе ја чини државата половина милион евра. Ако оваа сума се подели со тоа колку лица се пријавени за гласање, еден глас ќе не чини фантастични 300 евра. Јован Ѓорговски работеше на темава. Гласот на диаспората на председателските избори скапо ќе ги чини граѓаните. Државата за овој изборен циклус предвидено е да издвои 30 милиони денари или околу половина милион евра за само 1782 гласачи. Односно, секој глас на иселениците ќе чини најмалку 300 евра. Поради ваквата математика, првиот човек на Државната изборна комисија, Оливер Дерковски, вели дека е потребна промена на изборниот законик. Не сум за укинување на правото на глас, меѓутоа би требало да се смени модалитетот на гласање и постојат повеќе начини, можности, значи не треба ништо да измислуваме, треба да примениме добри практики кои што се познати во светот и на тој начин да се овозможи да се гласа во диаспората. Вака е навистина економски неприфатливо, неоправдано и нецелисходно организирање на гласање на диаспора. На сличен став и дел од експертите. Поранешниот прв човек на комисијата Александар Новаковски вели потребни се нови законски решенија, а проблемот го лоцира и во тоа што според него мора да се знае точниот број на гласачи од диаспората. Гласањето на диаспората во моментов во Република Македонија се одвива во сите стандарди. Во земјите од Европска Унија за еден гласач гласањето е околу 7 до 8 евра, имате и со 6, имате и со 12 и со 15 развиени држави. А ние сме во фаза кога сега мерено од овој аспект е околу 300 евра по глас. Гласањето во диаспората што од самиот почеток од 2010 година го следат за белешки поради излезноста на иселениците на изборите, но и големите трошоци на државата за организирање на избирачки места во кои право на глас остваруваат мал број на лица. Гласањето ќе се спроведе во 32 дипломатско-конзуларни представништва. За остварување на правото на глас на диаспората од земјава ќе бидат ангажирани 256 лица за кои треба да бидат обезбедени превоз, сместување и надоместок на трошоци. Депониите во Скопје се гледаат од вселената. Локалните власти ветуваат акција. По завршување на акцијата ќе бидат затворени со поцврста ограда. Сенатот на Република Полска денеска во Варшава на седница на која присуствуваше и министерот за надворешни работи Никола Димитров изгласа согласност за законот за ратификација на протоколот за пристапување на Македонија кон НАТО. Како што соопшти МНР, поминато неделното гласање во полскиот Сејм, со денешната согласност во сенатот Полска и формално го заврши процесот на ратификација на пристапниот протокол, како 11-та поред од земите членки на НАТО. Палењето на огромната депонија во близина на спортската сала Борис Трајковски го запали црвеното светло во општина Карпуш. Градоначалникот Богоев за во сабота организираше голема екоакција за чистење на овој дел од градот. За жал, ова не е единствена дива депонија. А таложеното ѓубре во градот се гледа и на сателитските снимки направени од вселената. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Скопјан из објективот за мапите на Google. Долгата река Вардар, симбол на главниот град, а на самиот брег покрај неа во големи површини се гледаат депониите. Една од најголемите е кај Вардариште, кај стар кванташки пазар, и онаа депонија позади спортската сала Борис Трајковски, која и покрај силниот ветер изминативе денови, не успеа да го исчисти силниот чат и смрдеа по направениот пожар. Градоначалникот на Карпош Стефан Богоев повикува компаниите да помогнат, а граѓаните да престанат да фрлаат градежен шут, стар мебел и друг отпад на оваа депонија. Мора да ни остане отворени пристапите да останат и сега, за да може кога ќе имаме акцијата, механизацијата да влезе. По завршување на акцијата ќе бидат затворени со поцврста ограда сите делови кои што се сега пристап до овој простор. Од овој викенд започнува пролетната генералка на општината. Низ неколку пункта, низ општината ќе има организирано каде ќе започне чистењето. Ке и на Вардар на две собирни места. Во 10 часот под хотелот Александар Палас кај фитнес зоната и од другата страна кај крајот на булеварот
Илинден кај патеката што води до мостот Газела спроти Карпаш 4. Пункт кај Министерството за економија на улица Јури Гагарин, на булевар Партизански одреди 4 собирни пунктови. Во 10 часот сите 4 и тоа кај автобуската постојка и пекарата Мал Одмор спроти Симпо, кај Симпо, кај мостот Обединети нации кај воените кули, како и спроти воените кули кај трите бели кули во Карпаш 4. Депонијата во Карпаш е стара околу 40 години. Дел од земиштето е државно, а дел на приватни собственици. По 7 години азил, британската полиција го уапси Джулијан Асанж. Основачот на Викиликс ке чека екстрадиција во САД. Во Македонија за исто работно место мажите добиваат поголема плата од жените. Слична е состојбата и во другите земји од поранешна Југославија, со исклучок на Словенија. Катерина Капковска работеше на темава. За околу 20% жените се помалку вреднувани од мажите. За иста работна позиција, мажите и жените земаат различна плата, покажува последната студија на Меѓународната организација на трудот. Наместо да се намалува, јазот се продлабочува, велат синдикатите. Ако пред 10 години разликата била 6%, сега достигнала дури околу 1/5. Еднаквата плата е уредена во Законот за работни односи. Законот за недискриминација утврдува нели заштита од родова дискриминација. Очигледни се причините зошто се случуваат овој јас во плаќањата помеѓу мажите и жените. Тие се резултат на родовите стереотипи. Ако гледаме каде ни работат жените во однос на каде ни работат мажите, ќе видиме дека некои работни места ги сметаме ние како општество заради родовите стереотипи поприфатливи за жените во однос на други кои што ги сметаме за поприфатливи за мажи. Поразителните бројки најмногу се должат на стереотипните гледања како и очекувањата за жената таа да седи дома и да се грижи за семејството, па поради тие причини тие се одлучуваат да работат помалку платена работа. Најмногу ги има во образованието, здравството и текстилната индустрија, додека во јавната администрација мажите се побројни. Дискриминацијата во плаќањата значи е многу лесно да и да се открие и да се спречи и да се превенира доколку е таа директна дискриминација, што би значило дека навистина директно на едно исто работно место ако работат маж и жена, дека тие имаат веќе договори со различна плата. Меѓутоа, за жал, тоа не оди баш така. Ретки се случаите баш на директна дискриминација. Истражувањата покажале дека разлика помеѓу примањата има и во многу поразвиените земји. Во регионот, Словенија има најмал јаз во платите. По 7 години поминати во еквадорската амбасада во Лондон, уапсен е основачот на Викиликс Джулијан Асанж. Тој во август 2012-та, поради страф од екстрадиција во САД, каде се бара поради објавување на илјатници тајни воени и дипломатски документи, побара и доби азил во еквадорската амбасада. Гоце Герасимовски. По 7 години од срдечното добре дојде, Еквадор го откажа своето гостопримство за Джулијан Асанж. Со тоа заврши и ловот на 47 годишниот медиумски Петер Пан. Мора да пружите отпор, забележително остарен извикуваше Асанж при апсењето, откако Еквадор соопшти дека му го укинува азилот поради прекршување на меѓународните конвенции. Председателот на Еквадор обвини дека основачот на Викиликс откривал негови телефонски разговори како и приватни фотографии од неговата спална соба, а неофицијално биле објавени документи во кои тој е вплеткан во корупција. Ке ла кондукти респетуоса и агресива те сеньор Јулијан Асанж. Денеска објавувам дека несреќното и агресивно однесување на господинот Асанж и непријателски заканувачки декларација од страна на неговата организација против Еквадор дојдоа до точка азилот за Асанж да стане неодржлив. Британската полиција потврди дека Асанж е уапсен поради тоа што не се појавил на суд, како и побарање за екстрадиција од страна на САД, каде ако биде испорачан може да се соочи со долгогодишна казна затвор. Ваквиот расплет го насети и неговиот Викиликс уште вчера кога соопшти дека тој ќе биде уапсен и оти бил предмет на шпионажа во амбасадата.
Што се утврдивме? Имаше безбедносни камери кои го следеа секое негово движење. Сите средби со посетителите, вклучително и видеоснимки и фотографии. Одлуката за екстрадиција во САД се очекува да биде донесена во наредните три недели. Асанж стана еден од најбарените луѓе на светот, кога во 2010 година. Неговиот Викиликс буквално го соголи Вашингтон со објавувањето на неколку стотици илјади доверливи документи на американската дипломатија. Светот беше вџашен кога тој објави видеоснимка на која наводно американски хеликоптер убива десетина цивили во Ирак. There were between 18 and 26 people killed altogether. Во 2012 година се засолнува во еквадорската амбасада за да избегне екстрадиција во Шведска, која го бараше за наводен сексуален напад, обвинение кое во меѓувреме беше отфрлено. На денешното апсење не остана рамнодушен ниту американскиот дојавувач Сноуден, кој е засолнат во Русија, кој приведувањето го нарече мрачен момент за слободата на медиумите. Британската премиерка Тереза Меј и 27-те европски лидери се договорија да го одложат Брекзит до 31 октомври, објави Доналд Туск, председателот на Европскиот совет. Во Брисел минатата ноќ на неформалниот самит на лидерите на Европската унија беше одлучено за ново одложување за излез на Велика Британија од членството во унијата. Ова значи уште 6 месеци за Велика Британија да го пронајде најдоброто можно решение, изјави Туск. По тој состанок британската премиерка изјави дека Велика Британија и натаму ќе може да ја напушти Европската унија на 22 мај и покрај крајниот рок за Брекзит. Американскиот претседател Доналд Трамп пак изрази жалење што Европската унија е строга кон Велика Британија и Брекзит. Штета што Европската унија е толку строга кон Велика Британија и Брекзит, напиша Трамп на Твитер. Вооружените сили на Судан соопштија дека наскоро ќе издадат важно соопштение во врска со случувањата во Картум и шпекулациите во јавноста дека е извршен воен преврат, во кој е уапсен претседателот на земјата Омар Ел Башир. Пред Министерството за одбрана и на главните патишта и мостови распоредени се безбедносни сили и војници, а телевизијата Ал Арабија објави дека претседателот поднел оставка и дека се уапсени неколку министри. Но засега нема официјална информација. Пред Министерството за одбрана веќе се собрани повеќе граѓани кои извикуваат «Падна, победивме». Башир на власт дојде во 1989 година после преврат, а 4 години подоцна САД, него и неговата влада ги ставија на список на спонзори на терористи и воведоа санкции. По завчерашниот спектакуларен грабеж на 10 милиони евра на меѓународниот аеродром во Тирана, од синоќа за безбедноста на аеродромскиот комплекс се грижат и вооружените сили и воената полиција. Припадниците на армијата се распоредија на аеродромот Кусо по обраќањето на албанската министерка за одбрана Олта Џачка. Предходно и Министерството за внатрешни работи нареди за безбедноста на аеродромот да се грижи државната полиција, а не како досега приватна агенција. Машко дете, тешко 2,9 килограми, е родено во Грција, кое во суштина има тројца родители. Бебето и мајката, која досега имала 4 неуспешни инвитро зафати, се во добра здравствена состојба. Грчки и шпански лекари информираат дека во овој случај се користени клетки од 3 лица, односно јајце клетка од мајката, сперма од таткото и уште една јајце клетка од жена донатор. Предходно, ваков зафат е извршен само еднаш, и тоа кај семејство од Јордан. Други лекари и научници пак веќе оценија оваа процедура како етички спорна и дека не треба да се применува. Ги гледавте вестите во 18 часот, се гледаме во денот во 5 минути. Пријатна вечер.